Индустриското производство во државата расте, а во мај тоа е цели 9,4%, изјави денес премиерот Христијан Мицкоски на обраќањето по повод поставувањето на камен темелник на турската компанија Чагатай Кабло, која во државата ќе инвестира 6 милиони евра за производство на кабли. Странските директни инвестиции минатата 2024 година стигнаа ниво од 1 милијарда 255 милиони евра. Извозот во првите пет месеци од оваа година е за 3,15% поголем споредено со истиот период лани, а индустриското производство само во мај бележи раст од 9,4%. Што ова значи за граѓаните? Свесен сум дека граѓаните се соочуваат со потешкотии, свесен сум дека се потребни брзи и конкретни промени. И токму затоа, секој ден со целата енергија што ја имаме, работиме за тие промени да се случат, реално, одлучно и без одложување. Ова е борба што ја водиме со срце, се бориме за секое ново вработување, се бориме за секој денар повеќе во домашната економија, се бориме за секоја шанса што може да донесе стабилност и достоинство на граѓаните. На денешната свеченост Мицкоски од претседателот на Управниот одбор на Чагатай Кабло доби плакета за придонесот што оваа инвестиција се реализира во Македонија.